Денеска тешко се живее во цела Македонија, состојбите се навистина катастрофални, меѓутоа во источна Македонија мислам дека се живее најтешко од било кога и од било каде. Невработеноста е тука најголема, сиромаштијата е најголема, инвестиции нема, нови работни места нема, перспектива за младите нема, тие се иселуваат, ги напуштаат своите родни градови, краишта, наталитетот опаѓа, со еден збор, источна Македонија се празни. Тоа може и мора да се промени. Една од основните работи која што треба се направи е да се изгради модерна инфраструктура, бидејќи без тоа нема стопански развој, нема инвестиции, било домашни, било странски. Тоа е една од причините зашто решивме оваа пресконференција да ја одржиме тука, на оваа клучка, бидејќи тука најдобро може да се види како регионалниот центар на Источна Македонија Штип е поврзан со Велес и Скопје, со Радовиш и со Струмица и со другите градови од Источна Македонија, значи се работи за стари патишта, патишта кои што навистина представуваат проблем и за граѓаните и за стопанските субјекти. Значи првата работа која што е предвидена во нашата програма е изградба на модерни патишта со кои што Велес ќе се поврзе. Прво со Штип, а преку Велес Штип и со Скопје, понатаму ќе се изгради нов модерен пат Штип Радовиш Струмица и се разбира ќе се обноват и реконструираат патишта кон другите градови од Источна Македонија.